Пресконференција на тема актуелните проблеми со кои се соочуваат дијабетичарите во државата одржа денеска во Штип претседателот на Сојузот на дијабетичари на Македонија, Диме Велев. Покрај останатите, Велев како најдоминантни во овој момент ги посочи следниве проблеми, за кои решенија бараат од Министерството за здравство и системот Мој термин. Некои од инсулините во програмите Мој термин од аптеките ни кажуваат дека се внесени со дупли шифри. Тоа во пракса повлекува проблем со промена на инсулински листи, тоест инсулинот физички е присутен, го има во аптеките, тоа сме се увериле, но без можност да се издаде на пациентот. Следниот проблем кој што се наоѓа, што го се соочуваме, еден од терапиите Виктоза, кој што освен во Скопје, во државата го нема никаде, веќе трет месец. За лентите и лацентите до пред еден месец немавме, односно ни ветуваа за три месеци ќе ви дадеме. Сега ги имаме, но па се погрешно внесени со шифри и си стојат во аптеките, ние ги гледаме, ама не може да ги подигнеме. Пред новинарите да ја воспостават вообичаената комуникација низ прашања, нетрпелив беше Петар Перов, дијабетичар од Штип, кој се обиде да добие одговор на следниве прашања. Пишува 30 иглички да ти дават за пинкалцата што се стават, они ти дават 10. Проблемот е инсулинот го нема нонстоп. Зошто цената на испитувањето на крвта во Скопје е друга, во Штип е друга? Помина тендеро, нема апаратчиња. Нема апаратчиња уште. Уште се дава старите ленти. Помина еден инсулин, нов имаме добиено, тај е поефикасен. Побетер од тај што го примаше пред тоа. Сето ова што го барате, ние го прашуваме за сите нас, вклучително и вас. И мојот колега во Демир Хисар исто чека, исто молиме, јас истото немам, јас немам игли, ја барам, молам. Ја барам инсулини. Се молам за игличка. Ама зошто мислите дека вие само борите? Ја кажувам дека 44.000, вие мене ја прашувате. Јас прашувам во ваше име, во Министерство и Мој термин. Од друга страна, новинарите се фокусираа на прашањата за имунизација на дијабетичарите, административните пречки за набавка на неопходните лекови, потребата од регистар на дијабетичари во земјава. Оно што ние побаравме и јавно веќе до сега и уште еднаш ќе искористам приликата, е лицата со тип 1, што се пријавени, стварно погоре да ги стават на листата, односно побргу да ги викаат на имунизација. Во однос на административните пречки сега се појавени. Значи овој период, за ковид од март, фактички тендерот заврши во март, зборуваме за два-три месеци сега, овие. Е огромна популацијата, ние кај што се обраќаме. А други може ми е полесно, со помала бројка се комуницира. Јас, ние не може да комуницираме, нели, во целото време со 120, односно со 44.000 луѓе, од кои со 500, 600 семејства за деца. И регистарот го бараме, да знаеме колку луѓе развиле од што. Согласно Сојузот на дијабетичари, а во отсуство на официјален регистар на лица заболени од дијабет, во државата се евидентирани 120.000 граѓани со оваа болест.